Над 40 дисциплински мерки против полицајци од источниот регион се водат во моментов. Голем број од нив се без основа, а некои дури и бизарни, изјави денеска за телевизија Стар претседателот на Независниот полициски синдикат Гоце Делчев Тодев. Не може да се случи да командирите, началниците и сите оние што водат било каква статистика имаат обврска да учествуваат на разноразни состаноци, такмичењето, односно бројките на кој е подобар, да биде врз основа на кој поголем број на дисциплински постапки ќе поведе против работници на полицијата. Поради ова, синдикатот детално ќе го запознае ресорниот министер Оливер Спасовски, во надеж дека ќе наиде на разбирање зошто ваквиот начин на казнување или градење кариера е штетен за сите, па дури и за безбедноста на граѓаните. Јас ќе го запознам со посебен акт и министерот за внатрешни работи, не може министерот за внатрешни работи, бидејќи е на крајот на краиштата и лице кое е задолжено согласно сите законски регулативи да конечната пресуда за одлуката за каква, да речеме, казна ќе добие работникот на полицијата со потпис на самиот министер. Освен во источниот регион, според Делчев, оваа пракса е раширена во целата држава, зашто вакви дисциплински мерки во моментов се водат против 250 полицајци и полициски службеници.